Од рак во регионот најмногу се умира во Карбинци, Берово и Свети Николе, покажуваат најновите податоци на Центарот за јавно здравје. Во овие три општини само за една година од рак починале околу 100 жители, што, имајќи предвид дека се работи за релативно мали општини, ги прави апсолутно ризични за живеење. Болеста најмногу прогресира во малешевијата, каде последните резултати се поразителни. Пред 3 години водев една статистика, така, податоци, четири и пол пати зголемување на малигни заболувања воопшто во малешевијата и во нашиот регион овде. Овде не е само на карцином на дојка, него е и карцином на бели дробови, карцином на дебело црево. Една од причините за ова е и ниската свест на населението за здравствени контроли. А нема ни навика жените од селските населби да одат без потреба за да направат превентивен преглед. Она што загрижува е сѐ поодминатите фази во кои болеста се открива. Многу често имам веќе метастази во хепар и одма кај ни е примарното. Значи, еден случаен преглед на ехо на абдомен ради некоја си болка или еве така дојдов да се проверам, нешто сум истоштен, откриваме веќе метастази. Речиси и да нема семејство во овие три општини каде некој не е со дијагноза канцер. Зошто е тоа така, граѓаните имаат свое образложение. Нервози и водата најпрво. Мислам дека од водата највише. Азбесниот рудник од овој Богословец вамо. Е, сега таа втората варијанта и втора имаше околу зрачењето, ова топката што е, таа држи до 500 километри до Београд, за метеоролошката што е на Ѓуриште. За разлика од Карбинци, Берово и Свети Николе, кога во прашање е ракот, најдобро стојат Виница и Пробиштип. Бројот на смртни случаи од рак во овие две општини е најмал во регионот.